Сите напади према мене во последно време идат од една регионална телевизија. Јасно ми е на мене тоа. Значи, ниту досега го видоа асфалтирањето на улиците Кирил и Методи, 8 септември, изградбата на игралиште во дворот на училиштето Ванчо Праке. Градиме градинката, не е спомената. Ниту еден од проектите кои што се видливи, кои што се позитивни во општина Делчево не се споменати. Тие гледаат само дупки. Такви телевизии кои што гледаат само дупки имало и ќе има. Ние не можеме на сите да им кажеме што има во Делчево. Меѓутоа, тоа може да го видат нашите сограѓани. Играте шах или водите политика? Е, да, јас шах сум играл и со задоволство играм и денес во слободно време. Време нема. Меѓутоа, правење такви недолични паралели, видите, ова е, што да кажам, луѓе на позиција може да кажат што сакаат и колку сакаат. Може да ме напаѓаат колку сакаат. Дупки може да гледаат насекаде околу мене. Меѓутоа, видливите проекти кои што ние ги работиме, ги гледа народот на општина Делчево. Мене тоа ми е задоволството. Во 2014 ќе направиме уште многу проекти кои што ќе бидат видливи, завршени во интерес на нашите сограѓани. Дел од тие проекти, значи, за дел од тие проекти ние имаме побарано задолжување. Можеби овие пари ќе ги добиеме, ќе се задолжиме. Меѓутоа, ќе останат видливи резултати. Значи, што да кажеме? Сега јас да ги прашам истите тие, дали тие се против изградба на градинка? Дали тие знаат дека, дозволете, дали тие знаат дека во општина Делчево 120 дечиња чекаат да влезат во градинката? Дали тие знаат дека општината нема задоволителна вода за пиење? Дали се тие задоволни од сегашната состојба на улиците? Па ја да ги прашам, во кое време тоа е правено? Колку тоа е направено во минатите времиња? Градоначалник, Ние треба таа споредба да ја правиме. Најголемиот проблем околу целата оваа ситуација, околу целото случување произлегува од вашата партија. Што ако истата непослушност, истиот бојкот и според обвинувањата на медиумите кои што така гледаат на работите продолжи и понатаму, градоначалникот да се свитка или побара повисок авторитет? Градоначалникот нема да се витка по желбите и по барањата на некои телевизии. Не е долично да зборувам од каде влече ова недоразбирање на мене и на таа телевизија. Меѓутоа, еве, луѓето околу мене претпоставуваат. Не сум човек што се витка и нема да ме свитка. А работам чесно и одговорно во интерес на граѓаните на општина Делчево. Тоа се гледа. А тие можат да гледаат и да кажуваат што сакаат и колку сакаат.